почитувани гледачи. Далеко од рефлектори во една сосема опуштена атмосфера. Ова утро со утринско кафа, но утринското кафа нема да го пијам сама. Овде сам во друштво со прекрасни личности кои пред се се драги за мене. Станува збор за музички бенд кој полека, но сигурно го искачува својот врв. А слушајќи ги нив, ве обзема позитивна енергија. Станува збор за музичкиот бенд Само Тони и две жени. Бидејќи жените веќе го обземаат светот, а ние ќе поминаме прекрасно, верувам, но само не знам како Тони ќе се снајде во друштво на три жени. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Како сте? Супер. Поспано. Поспано, да. Така, утринско кафе, па се разбудиме. Најдобро е. Нели, започнуваме со почетокот на вашата кариера. Тони, ти навистина посегнуваш голем талент кога станува збор за свирењето. Со колку инструменти знаеш да свириш? Колку инструменти? Искрено не ги бројам. Како секој од нас, и јас имам матичен инструмент, тоа ми е контрабас, на што и дипломирав, и бас гитарата. Сите други инструменти ми се попратни со теко на годините, значи сум се совршил во повеќе инструменти. Како хоби едноставно ми стана, но и животна пасија да свирам повеќе инструменти, тоа постојано го правам. Секој ден се наградувам со нешто ново и ново и уживам во тоа. Така. Тина, од каде се појави интересот за музиката? Вака сега од мали, сите тројца се занимаваме со музика. И пред се, значи, живееме многу добро. Се дружиме. То може и да се види. Така, значи со маца постојано бевме заедно, завршивме заедно средно. Тони го запознавме веќе кога започнавме да студираме на музичката академија во Штип. Така да целата хармонија помеѓу нас нели која имаше очигледно. И она што се осеќавме многу убаво, значи кога сами Тони е со Биранки, нели, кога се дружевме заедно, доаѓаше нели до идејата да формираме бенд, но ништо не беше толку официјално, дури не решивме едно, значи Тони вика сега ќе ги прелажам двете жени. Вака онака не прелажено, сепак нели Тони беше желба. Така. Го започнавме детството заедно, го поминувавме детството заедно, се сеќавам уште на нашиве игри без граници и на прекрасниот глас кој што сакавме секој да го слушне. Станува збор за Марија. Марија, вркајќи го времето назад, што е она што беше твоја муза во музиката? Па, Надица, не знам, искрено еве ми текнува на еден мал детал од детството. Кога во основно училиште уште ми текнува дека нашата класна ни имаше дадено некој лист да пополниме што сакаме да бидеме кога ќе пораснеме. Јас имав напишано, без смејање ќе ве молам, фризерка, манекенка и пејачка. Значи, тоа беа трите мои желби. Но, значи, од секој сум знаела дека сакам да бидам, нели, да бидам пејачка, дека сакам да пеам. Тоа што, не знам, некои од наставниците го забележале мојот талент порано, па сум пеела на тие, уште од прво одделение пеев на сите приредби, ме праќаа секаде. И мислам дека може би поради тоа, бидејќи некој го забележал мојот талент, и тоа станало, нели, да речам, и моја професија понатаму. Од каде дојде идејата да се формира еден ваков бенд? Од каде дојде? Значи, стрикно за бендот, нашиот проект Само Тони две жени, кој веќе го негуваме, ова не е четврта година. Веќе четврта година каде што се знаеме, три цели и четвртата ја разситнавме и веќе ја трошиме. Како настана целиот проект? Пред се почнав како Само Тони One Man Band или на македонски кажано еден човек цел бенд. Тоа е способност да се свираат повеќе инструменти истовремено. Тоа беше првичната замисла која се има, но сам човек не го бива за ништо и тогаш одлучив дека ми треба надградба и не тоа каква било. Мислам дека си ја најдов најсовршената моја половина, Маца и Тина. Значи тоа... Тоа е нешто прекрасно. Тоа веќе... Ма колку прекрасно, колку проблематично да две третини. Така. Така почна целиот проект, значи од на шала, па малку професионално, за да стигнеме едноставно тоа да ни биде животна пасија и професија и уживаме во тоа. Така настана бендот Само Тони две жени. Така. Еден бенд и како е за функционирање воопшто? Различни мислења, ставови?
искрено, кога се сака нели нешто, не е тешко. Не е тешко да обстои во Македонија еден нели бенд, но во глобала гледано, нели, луѓето избегнуваат. Избегнуваат и оние талентирани, значи луѓе што знаат да свират, што знаат да пеат, мислат дека воопшто нема да успеат во Македонија ако почнат нели да се занимаваат по нели подетално со музика и да живеат и вака од свирки. Но кога самите себе се надоградувате постојано, еве сега ќе го земам примерот со нас. Значи постојано работиме на себе, постојано сме во студио, снимаме, секојдневни проби, дружба. Значи тоа се повеќе не зближува, но исто така. Така, имате и разбирање. Да, си имаме меѓусебно разбирање. Значи, сето тоа ни дава елан, значи волја за да напредуваме нели понатаму. Така да не е тешко, искрено, ако работите постојано на себе, ако снимате, ако вложувате во себе, ништо не е тешко. Така. Маре, ваша авторска песна е Глава ме стега, во еден сосема поинаков стил и различен, кој секако ве одвојува од другите во позитивна смисла. Кој ви помогна во реализација на спотот? Кој стои позади вас? Па Глава ме стега, нели, како наше првенче, го работевме со веќе испробан тим, со кој ги работевме и со кој работевме и Маре Маријана и нашиот прв кавер Бегин. Станува збор за Ѓорги Вацев и Драган Гоцевски, кој што се потрудија, нели, Ѓорги Вацев стоеше позади видеото и аудиото, а Драган Гоцевски само позади аудиото. Овде имаше и многу, нели, многу други луѓе кои што помогнаа за да се оствари целиот тој проект. Но еве најбитните ги спомнавме. Еве тоа ни ти на нели ти јас тука. Морам да ги спомнам. Така. Неминов Морович. Така, тоа беше еден многу интересен проект со кој сакавме нели да најпрво да се представиме ние како бенд, да покажеме како функционираме делумно, со тоа што малце нели дадовме еден ги нагласивме некои нешта малку повеќе, за да добие некој сатиричен карактер. Но сепак составот и приказната ја покажавме така како што делумно е, со мал нели со мал акцент на ајде да речеме хипербола. Запачкан манџер. Така, и сето тоа изгледа во одлично изгледа. Така и испадна нашето одлично. Глава ме стега. Така. Тони веќе полека, но сигурно почнуваат и спотовите на Маре Маријана, ABC. Која е во реализација на тој спот и дали да очекуваме уште неколку песни во тој карактер? Сепак тие се препејани песни. Да, тие се препејани, но сепак морам да напоменам дека и кога сме земале туѓи оделот пред се, да го препееме, мора да напоменам дека секогаш бараме авторски права од самите собственици на тоа дело, самите автори, доколку добиваме дозвола да слободно, тогаш го земаме тоа дело, бидејќи сепак тука се покажува и на некој начин и благодарност за тие што го направиле делото. Ние се наоѓаме во целата таа ситуација како да кажаме преродбеници на одредени песни. Ние сакаме некои песни да ги вратиме. Одлучуваме како бенд дека да, таа и таа песна е подзаборовена, а не треба да е така. И тоа што одлучуваме, ја земаме и ја преоблекуваме песната и ја објавуваме под името само тоа две жени. Така. Дали се согласувате, веќе почнахме со вашата авторска песна Глава ме стега, па да направиме една мала пауза да го спиеме нашето кафе и да слушнаме една ваша музичка изведба. Почитувани гледачи, уживаме во музичката изведба на самото ни две жени Глава ме стега. Пардон. Денес станав на десна нога, не на лева джабе, сепак цела година по себе се сјепа од обичен живот сега. Два проблеми, тоа ти е што да правам. Имам две жени, една вика, друга плаче. Мене ми се врти смес, колку комна недела е нивни. Да ги чекам пред бутик, мене ми здоде, а порто две-три жати сам да си попијам. Сакам штикли да си купам, но кој да плати? Ам чекај го нашиот кај да ќе се врати. Абе нема врска, направен е трск, чим го нема пред врата. Не ли треска салата,
ќе го најдам, ќе го викнам. Прости в очи ќе му пикнам. Оди па жени. Пуши пи, море малер да го бие. Не се нервирай, море малер. А врти на шета до собаре. Знам, ма скапо да ни плати. А бре за пек да го фати. Глава не стега, не стега. Не стега, стега. Глава не стега, стега. Мене глава ги стега, ги стега. Стега. Нека стега, стега. Глава не стега, стега. От него глава не стега, не стега. Не стега, стега. Боми на петок, дойде и сабота, уште се луди викат. Бъркай работа! Шмисли ние, не тардорат и пръчат нос. Я содам, не избрани и бос. Сакат штикли да им купам, но како да ги платам? Я оставя цела плата на жата и салата. Джабе пияни да сум. От нас нямаш ум. Леле, ке мора да се бега. Живот хора с незетера. Не в глава ме стега, ме стега. Стега? Ме стега, стега, глава ме стега. Стега, стега. Здраве го стега, го стега. Стега, стега. Глава ме стега, стега. Не глава ме стега, ме стега. Стега? Ме стега, стега. Се надевам дека уживавте почитувани гледачи со музичката Нумара на самото ни две жени глава ме стега. Ние продолжуваме во наша опуштена атмосфера, се разбира со утринско кафе. Маре, прашање до тебе. А станува збор за проектот Музика на пат. Односно, настапувавте во 35 градови, станува збор за кратки музички изведби во кои вие самите ги биравте, така? Да. Која е целта на овој проект и како се дојде до реализација? Целта на овој проект беше првенствено да покажеме, значи имавме две точки кои што сакавме да ги опфатиме и тоа и го сторивме. Сакавме да докажеме дека Македонија има убави места, значи секој град во Македонија има барем едно место кое што треба да го посетиме и дека Македонија има убави македонски песни. Значи, ние цело време пропагираме македонска музика, на наши настапи, нели, преферираме да свириме македонска музика, затоа и одлучивме да го направиме овој проект со цел да оживееме што е можно повеќе македонски песни. Кога дојдовме до идејата,
Најпрво рековме, ајде да ја поминеме цела Македонија, па ајде да направиме, да поминеме во секој град од Македонија, и тоа беше еден долг, да речам, период, кога веќе нели се спремавме и во текот на, значи го работевме тој проект скоро цело лето, значи скоро 2 месеци, бидејќи е долг и тежок проект, но во секој случај мислам дека не се исплати целата таа работа. Значи опфативме 35 градови, најдовме 35 места каде што секој би посакал да отиде во Македонија, бидејќи ги имаме. Одбравме 35 песни кои што лично на нас не беа најмили, бидејќи имаме таа привилегија, нели? Сами си добиравме песните и го направивме тоа што сакавме да го направиме успешно. Така. А Тони, чија беше идејава и дали е тешко за реализација на овој проект? Чија беше идејата? Би кажал дека крајната целосна идеја секогаш е од тројцата, без разлика дали може би јас ке ја дам која идеја, да, ајде да снимаме во градови, на крајот ја градиме целата идеја заедно. Значи еден ке ја фрли искрата во целосното нешто и на крајот ке произлезе заедничкиот проект. Идејата мислам дека беше прекрасна. На тој начин направивме една промоција на Македонија и на сите македонски песни. Вреде да се проследи тоа, го имаме на нашот YouTube канал, ги имаме тие 35 видеа, но и така се последи на вашата емисија. И баш пред се морам да напоменам, и ни е драго, бидејќи имаме поддршка од телевизии како вас, кои ја промовираат она македонска музика, која морам да напоменам дека е заборавена од останатите други медиуми, без разлика дали се портали, дали радија, дали телевизии, веќе е редкост. Ендемични видови се оние телевизии кои ја форсираат македонската музика, тоа е жалосно. Бидејќи ние како бенд не деградираме српска или англиска музика, не, секоја си има вредност, но пред се си го забораваме она нашето, македонската поп музика, македонската забавна, народна и секоја останата македонска музика. Така. А Тина, како реагира публиката во градовите каде што настапувавте? Па, искрено, нали? Сепак тоа е во живо. Да, да. Значи, не можеме да се пожалиме во никој случај. Изненадени сме од нашата публика, значи од македонската публика која ни доаѓа на свирки. Толку многу се пее таа македонска музика, ја цело време зборуваме македонска музика, евергрински, маквестовски песни, така што вечно ќе живеат, нели? Од најмалите до најстарите, значи нашиот репертуар и така се одвива, значи имаме од 5 до 55 или како до 75 ќе кажеме. Да, добро, да, така беше, јас малце заброхите. Добро, значи имаме разновиден репертуар на вистина, каде што секој слушател, секој што ќе дојде на наша свирка, нели, може да се пронајде во некоја песна. Изненадени, препозитивно изненадени од нашата македонска публика која доаѓа на свирки, громогласни се на вистина, значи се случува на некои места, значи самите ние не се случаме од толку што луѓето знаат да уживаат во онаа музика што е изведувана. Така, нема што да сте изненаден, бидејќи вие секако тоа го заслужувате. А јас ги проследив видеата во кои сте биле во 35 градови, а сега мислам дека треба да го возможиме тој на нашите гледачи да проследат и да слушнат неколку од вашите прекрасни изведби. Уживајте. Јас си имам куче, во дуќанот ми лежи, тоа не ќе кучки оди, кожа ми се ежи. Покрај сите кучки стари, кучишта кружат, куче за мене тие неќа да се дружат. Мојто куче сака во дуќи да се пика, а кога ќе се пикне, ми доаѓа да пика. Целиот се тој сам и срце во ми тропа, а тоа ни да чуе во дуќа да си топа. Пред скијање дуќе сака да се мази, мене остава да спијам по колено ми лази. Свето мое, нигде нема друго, поголема од кифла, а помало од југо, обожава мачки и мили.
една ночь, каде спиеш, не помислувам, с една ночь, не се явувам. Цела неделя тебе не се сонувам, не, и не, готово е, цела неделя ти ме не се спомнувам, не, и не, слушаме. Тебе не се сонувам, не, и не, помина се, цела неделя живота се живеем сам, и сам пианина. Се въртат по тебе, а ти така горда гледа само пред себе. То викуват, свират, отборуват горя, а ти си ладна. Гледам и аз стоя, ми се чудам, за таква риба сред ног се будам, забележуваш свеживо разгометуваш, а ти си ладна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Високи щикли и църни чора, съвъртам ако треба, и по сто пъти твоят лик ме прогонува. Се насмелашил ми се пристанува. Си те гледат, с болен стрелат, а ти веке не си. Си те гледат, а ти вече не си. И аз я имам силата да те преболам, да те немам и да не те гледам. И ги шинам крилата да те прелетам. Прекусите, прекусите не. Враќаме повторно назад и во една опуштена атмосфера. Ние веќе се разбудивме со утринското кафе и сме одлично расположени. Нели? Тони, со овој проект што сакате да докажете, на што ставате акцент? Што ставаме? Знаете се, како што и предходно напоменав, со овој проект Музика на пат, сакавме едноставно да им дадеме идеја на сите оние кои би го слушнали и виделе целиот проект, дека Македонија има стварно прекрасни места. Јас морам да напоменам како Охриѓанец, да, се форсира, значи, Охрид, се форсира Скопје како главен град на Македонија, Штип како главен веќе на Источна Македонија, но тука заборавајно останате 31-32 града кои мислам дека вреда да бидат посетени. Ние не наидовме
уствари ние наидовме во секој град на прекрасни места, значи прекрасна природа, прекрасни споменици некаде подзаборавени, мора сепак да се заштити она што е наше, што е македонско, да се одржува во живот. Тоа е за самите места и сакаме на тој начин со секоја наша прошетка да поклониме по една македонска песна. Сите тие 35 песни кои ги одбравме вредат да бидат дел од нашето секојдневие, да бидат дел од секое радио, секоја телевизија, да гледавме да испееме песни кои веќе се малку подзаборавени. Зошто? Македонската музика мора да се негува. Така, Тинче? Маре, што очекувате од овој проект? Па, очекувањата се мајка на разочарувањата, верувам, па затоа би рекла дека очекувања и немавме некои кога решивме да го снимаме, да го реализираме овој проект. Со оглед на тоа дека, нели, од аспект на финанси и од аспект на подршка, се што имавме сме овде, ние тројцата. Наша да поддршка од тројцата. Да. Значи, си се поддржувавме еден со друг. Финансиите ние си ги обезбедивме, значи не сме финансирани од никој. Со тоа што очекувања ни беа тие, да си ги исполниме нашите желби, бидејќи пред се, ние го правиме ова од љубов, затоа што ни е професија, затоа што се чувствуваме задоволни и исполнети, нели, во текот на работата. И мислам дека конкретно очекувањата ни беа ние да бидеме задоволни од проектот. Ние да бидеме задоволни од тоа како ќе излезе, дали ќе најдеме, а и исто, нели, она што си го, што ни беше главен мовет, беше дека всушност и да не испадне ништо друго, барем ќе можеме да кажеме дека нашите нозе стапнале во секој град од Република Македонија, што мислам дека е, нели, редкост, денес редко кој може да рече да, ја стапнав во 34 града во Македонија, 35 заедно со ДОЕР. Така, така. Но сепак слушам и позитивни критики за овој проект. Да, не идуваме на премногу позитивни критики. А јас морам да ве похвалам. И благодарен. Предсем не очекувавме ништо, едноставно сакаме да се го завршим како што кажа Маца. Беше прекрасна дружба, значи патувавме, поминавме скоро од 3000 километри низ цела Македонија. Тоа траеше неколку месеци за летниот период. Да, имаше и проблеми во сето тоа снимање, во сето тоа патување. Наидовме на секакви препреки. Имаше зафрканци, имаше дружби, имаше карање. Сме пробале, можам да кажам, веќе сме ги пробале повеќето специалитети во Македонија, каде да сме биле во градовите, сме ги пробале нивните специалитети, сме ги виделе најубавите места и на тој начин преку видеата сакавме тоа да им го покажеме на гледачите. Секој град има свој дух, а го тргнаме Охрид и Штип. Кој според вас ви остави впечаток најмногу? Кој град? Искрено не можам да одделам. Јас сум од Охрид, како што напоминав, тие се од Штип. Да, тие се Штипљанки, јас од Охридец, не можем да кажем дека нашите градови се најубави. Кога ги прошеташ надеца сите тие градови, сваќаш дека секој си има свој специфик, секој си има своја душа, да, секој. Наидовме на прекрасни места како Македонски Брод, пештерата Пешна. Тоа е на вистина редкост во Македонија, во Европа. Ние имаме пештерата која е на второ место со најголем отвор. Кога ќе ја видиш вака, јас им реков, луѓе, тука мојме три згради да станеме натре. Тоа е же комендарот, имаме прекрасни места. Перовското езеро, значи таа природа, тој воздух. Значи, јас би им напомнал на сите скопјани, одите Берово да подишите. Така, точно така. Хајде да ја споделиме на нашите гледачи некоја случка од патувањето низ овие градови. Секако ги има многу. Запробувам што ви било за видеото. Ти ќе кажам... Па да, за оваа случка конкретно, тоа ни падна во немилост кај мене и Тина, односно ние кај него. Значи... Чудо е јас како се уште имам коса и бујна коса и не ми е побелена. Не, чудо ми значи... е како имам коса. Чудо е, да. Добро. Значи, имавме ситуација, мора напоменам дека не бевме финансирани од никој, едноставно тоа беше од наш джеб, со наша опрема, наше патување и
не носиме професионален тим кој ќе не покрепи, подкрепи во целиот проект, бидејќи сами си го снимавме. И носевме наша камера и морам тоа да напоменам, како што снимаме веќе 5 градови поред, стигнавме до пробишти, го снимаме пробишти, продолживме на кај Демирхисар или некој друг град беше. И немаме место на нашата меморијска картица и морав да избришам некои постари видеа од претходни патувања кои веќе ги имаме во компјутер и како што си бришам, јас си бришам, си бришам. Не, најпрво сакам да напомнам дека јас му рекав Тони не бриши сега. Да. Не бриши сега, бидејќи ние завршивме со снимањето и на патот на кај дома, тој го правеше тој. Јас му реков не бриши сега, ќе ги префрлиме секако видеото, значи немаше потреба од бришење. Имаше. И не сакајќи ги избришав дел од новите градови кои не беа нито објавени, нито ги има на друго место. И шок. Гледам дека ги бришав, леле, почнав паничам. Јас се чудам како се уште камерата имаме здрава и жива во моментот, значи на таа нервоза, па моравме да се враќаме назад стотици километри за да стигнеме повторно во пробишти, за да го снимаме повторно видеото. Имавме такви моменти на кои не идовме, значи со огромен револт и нервоза, ама после одредено време се смееш на тие работи, да, тие сепак е дружба, меморија, да. Да, имаме, значи, еден тон спомени од секаде за фарканци и баш ние кажавме, се препотевме, се испрошивме, банкротиравме од патот, ама сепак уживавме во целото тоа патување, музика така, на патот. Да, тоа е најважно. А да се вратиме кон приватниот живот, а Тина, вие функционирате исто како бенд, но надвор од некоја свирка, како функционирате? А сепак се како семејство, тоа може да се забележи. Полно со разбирање. Да. И неразбирање. Значи не можеш со две жени да имаш разбирање, значи тоа мора да го напоменам. Не можеш со тој не да имаш. Како ти е? Почекај малце, мене ми го поставиа прашање. Да, добро, значи, ми одговари во мојот. Ете неразбирање. Живееме живот, значи полно со позитивна енергија и позитива. Значи овие двајца луѓе што седат до мене се дефинитивно најпозитивните луѓе во мојот живот. Немој фала, сега ќе видиш. Слушам. Сега затоа ќе ти откријам неколку тајни, значи, од кога што ме праша и приватен живот. Во слободно време, тој многу сака да готви. И на вистина, еве, рака на срце ставам, тој ни прекрасно. Браво, Тони. Да. Браво. Јас и маца тогаш стварно се чувствуваме, се осеќаме како дами, нели, мажот ни готви, само тој ни готви, така. Ние уживаме, си гледаме телевизија, си слушаме музиче. Но потоа не сакаш у кујна да влезеш. Значи, како што он ги вика, пајнци, лајци, тенджериња, цела кујна е хаварија, хаос, жив хаос. Е, после Тина и маца добри 3 сати во кујната, чиста. Да се исплати тоа јадење кој што тој ви го направи. Значи, да, значи, и тоа. Тина, те молам, испекла ми кошулата, маца, донеси ми чорапи, донеси ми, испери ми ова, здепли ми ова. Дебре, Тони, значи, како може да... Јас се замолам, да се пресечи, да не обиквајте. Ја би те замолила, се што кажу, се си остане затоа што ништо не е додадено, ништо не е одземено. Така. Бива само да свири, да пее и да готви, за друго не го чепкај. За друго не. Тони, зошто така? Зошто така? Дали ти е тешко сонит? Не е тешко, не е напор. Едноставно е сево живот од навика. Навика е, значи се. И завист. Веќе јас можам да кажам дека сум зависен од нивната дружба. Значи, веќе сум зависен од тоа, ние постојано сме заедно, тројцата заедно, патуваме секаде со самите тие настапи. Едноставно веќе сме се врзале, од тројца сме станале само кој едно семејство и така функционираме како бен фамилија и може да кажам дека уживаме веќе во тоа. Така, па и затоа се разликувате од другите бендови во позитивна смисла, значи никој да. Не може да го има ова разбирање, ова подршка. Да, не, да, кога се работи за бенд, морам да напоменам, не е само музиката и професионалноста во работењето со музиката, пред се има многу побитна работа, значи карактерот на луѓето. Без разлика, да, не само за музика, за во се, кога би сакал да функционираш, дали е бизнес, дали е функционирање, некои заеднички проекти, пред се е карактерот на човекот. Тогу се совпадне
имаат иста енергија, тогаш само може да обстане. Се другото е пролазно, финансиите, функционирањето се е пролазно, битно е енергијата да е иста. Битно е семејството, како што кажавме. А Мара, каде најчесто настапувате? По, можете да ме сретнете ни цела Македонија. А, каде што дува ветерот, таму сме ние. Така. И вашите журки са преубави, морам тоа што напоменам. Нашите настапи можете да ги следите на, на нашата фан страна на Facebook. Таму често објавуваме каде ќе бидеме следниот викенд. Така да не можам да кажам каде конкретно, бидејќи навистина насекаде. Така. Цела Македонија. Ке дојдеме. Ке дојдеме и ке бидеме. Како е тоа? Но добро, јас бев сведок на едно од вашите настапи, така да преубаво. Знаете каде? Да, знаеме, да. Ви очекуваме повторно. За брзо. За брзо. Тина, доѓа летната сезона, која е вашата програма, каде најчесто може да настапувате, веќе Марија ни откри, но дали се сега подготвувате за нешто друго? Вака, Надица, ние предмалце ти кажев, нели, дека секојдневно работиме, ако немаме проба, ние сме во Охрид, во студио, снимаме, така да еве мала најава, нели, мало откривање на некои нешто што ги работиме во моментот, значи работиме на нашиот албум. Оние секојдневни проби, нели, она напорно работење и снимање, значи уште малце ќе излезе на виделина, ќе видите и самите, еве да не откриваме точно за колку месеци би бил готов, нели, нашиот албум, но ќе ви изненадиме. Значи повторно ќе се видиме да зборуваме за албумот. Да, во брзо време може и да погледнете кавер од нас, значи за некое време најбрзо би излегол нашиот нов кавер. Така, очекуваме. Да, мораме да напомене дека освен авторската музика која веќе работиме, како што каже и Тина, работиме и преработки нови кавери. На тој начин сакаме да одржиме, да си го одржиме тоа оживување на некоја македонска подзаборавена музика и ќе се станеме на нашето. То никога веќе спомна за авторска музика. Колку песни би можеле да имате, да излезе? Можем да кажем дека веќе имаме зацртано некоја бројка од минимум 6 или 7 наши авторски песни на албумот и попратени се уште неколку преработки, македонски преработки. Можем исто да кажем дека целиот концепт на тој албум е позитивна музика, офатено е само позитивна, шеговина музика, значи можам да кажам. Тоа може да се види и од нашите настапи. Пред се ние, освен што сме позитивни, гледаме на нашите настапи да бидат и како шоу, да биде атракција, да ги насмееме луѓето, да се помина добро, токму така да секој е офатен со тешкоти во секој невието. Добро е кога доаѓа викенд, кога се дел од нашите настапи, публика да се почувствува за момент оттргнато од сите оние проблематики. Ние сме тие кои пробуваме нонстоп позитивно да влијаеме на останатите. Така. А Маре, веќе спомнавме за албумот, но вашите идни планови? Па мислам дека за сега, бидејќи имаме веќе фатено неколку проекти да работиме, не можеме да се задржиме само на еден. Но веќе еве најбрзо нешто што ќе видите од нас ќе биде уште една наша преработка на песна која што бевме многу решителни да ја преработиме, бидејќи некако тематиката на самата песна беше некако баш како за нас, не одговараше целосно, така да решивме, нели, да ја обработиме. Имаме веќе снимано неколку песни кои што веќе стоат во фиока и чекаат своје, нели, ослободување на виделина, но тоа ќе, нели, ќе чекаме да биде заедно со албумот или ќе оди некако напоредно со текот на времето, да. Но еве да речеме дека тоа е најголемиот проект кој што за сега го имаме започнато и да се најпрво да го завршиме него, па подоцна за идните планови, да. Ќе ни доваѓаат идеи со текот на времето. Верувам во тоа. А што им препорачувате на нашите гледачи? Тина? Да уживаат. Само да уживаат, да слушаат многу македонска музика, значи да знаат да вреднуваат повеќе работи, значи како што кажа наш Тони,
само Тони. Напомена дека навистина имаме многу многу работи за негување, многу вредностите, значи на работите што ги имаме, треба да значи да знаеме што е она што навистина треба да го да го случаме, нели? Не само да кажеме аа живееме во Македонија, но се на се знаеме пет македонски песни. Така. Зошто? Значи луѓе, шетете, уживајте, слушате македонска музика, тоа би можела да го препорачам на вашите слушатели. Тони, ти што им препорачуваш? Им препорачувам да слушаат Тина. Се ова што кажа редам во пизда. Се согласувам. Тоа е тоа, значи да се вреднуваат оние македонски работи, да пропатуваат, да ги видат убавините на останатите градови, кога што го направивме ние и се уште ќе го правиме. Да се заразат со тоа, да. А, посела да, нареден проект, и тоа морам да го напоменам, за целиот проект Музика на пат, 35 градови, 35 видеа, беше стварно обемен проект и не беше тешко. Но сепак го стварихме, многу патувањи се, и кога завршивме, се рекам и леле, конечно, конечно, да, и чувството беше од... Значи, преубо беше. И на крајот испадна му договор меѓу нас е, завршиме се со градовите, одиме на селата. Значи, да ги победиме сите села Македонија, ама тоа е веќе невозможно, 1610 села официјално. Мислам што тоа би било премногу пат, ќе застанеме тука само на градовите. Така, Марија, ти што ја препорачуваш на нашите гледачи? Па бидејќи веќе, нели, Тинчи и Тони им кажа на гледачите што да слушат и така натаму, јас ке се задржам, нели, на тој дел само животно, да речеме само. Па јас би рекла да живееме искрено. Тоа првенствено, значи да живееме искрено, да бидеме трудолюбиви, упорни и истрајни. Тоа се моите три начала од кои се водам цело време. Така да трудолюбиви од аспект да се трудиме секогаш, да даваме 100% секогаш, да бидеме упорни од аспект на тоа дека не треба да се откажуваме од нели приправиот неуспех. И упорн и истрајни од аспект на тоа дека нели да истраеме во она што сме го намислиле, а сето тоа го заокружувам со една нели фраза искреност, со еден збор искреност кој што мислам дека кажува се најдобро. Така, точно така. Јас сакам да ви се заблагодарам за вашето одвоено време, вака рано наутро. Ви благодарам многу, ви посакувам многу успех понатаму, јас верувам во вас, се познавам и приватно и можам да кажам дека се гордеам со вас. И очекуваме секако нови проекти, нови авторски песни и секако повторно да се видиме вака заедно, да се помоветиме. Обавезно. Поканата си гледаме. Чао, чао. Чао. Драги гледачи, се надевам дека уживавте во овој прекрасен разговор, како што уживавме и ние. Останете со програмата на Рано на утро.